Денес ќе имаме стабилни температури и доцна лето, но од утре и понеделник се очекува невреме и северен ветер. Утре во попладневните часови, особено во текот на ноќта и во понеделник предпладне, ќе биде променливо облачно и нестабилно со локален пороен дожд и грмежи. Сепак поинтензивни процеси со пообилен пороен дожд и засилен ветер се очекува во текот на ноќта кон понеделник и во понеделник во раните утрински и предпладневни часови, особено во источните делови од земјата. До кога ќе трае нестабилното време и кои температури не очекуваат? Утре ќе имаме температури некаде во интервалот 24 до 30 степени, во понеделник малку ќе опаднат, а влијание за тоа ќе има и северниот ветер кој што ќе биде засилен, особено вдолж поврдарието и во источните делови. Меѓутоа се работи само за неколку степени, температурата во понеделник ќе биде од 20 до 28 степени, а потоа од вторник ќе имаме стабилно и топло време. Каде е Штип и источниот регион во оваа прогноза? Штип и регионот утре очекуваме да ги зафати оваа нестабилна маса, после, да кажеме, после полноќ, значи во втората половина од ноќта и во раните утрински часови. А додека затоа пак ќе се задржи некаде, значи, понеделник подолго време, мислам, подолго во однос на тоа дека некаде понеделник веќе во предпладневните часови ќе немаме врнежи, меѓутоа во источниот регион сѐ уште во предпладневните часови ќе биде нестабилно со повремен пороен дожд и ретки грмежи.